Новите проекти за урбанизирање и разубавување на град Штип денеска беа представени од кандидатот за градоначалник на општина Штип, Симон Поликарп од Интегра, со идеи за нов затворен пазар, спортска сала, базен со кафич, катна гаража, покажува дека Штип ќе го претвори во модерно место за живеење. Првото би било спортски комплекс. Многу ќе зборуваме за тоа подоцна. И второ би било олимписки базен. Штип со својата позиција е важно место во Источна Македонија. И според нас би требало да има спортски комплекс, модерен базен и развој, тоа оди во склоп на развој на спорт во општината и градот Штип и пошироко. Нормално, оти би имало кафич над базентот. До спортскиот комплекс ќе има четворокатен гаража за автомобили. Ако сакаме да стане главно во реонот, тога треба да има и каде луѓето би паркирале своето возило. Би имало голема спортска сала, предвидено да седи околу 6000 луѓе, и мултинаменска сала во склоп на таа спортска комплекс. Има потреба за нов пазар, затворен пазар во Штип. Ако е реонски водач во реонот, тогаш Штип треба навистина да има помодерен пазар. Со сите услови, нормално, врвни услови, каде што луѓе би можеле да ги пласираат нивните производи, и купувачи и продавачи. Нова концертна сала. До сега се обидуваме Макфест да ја направиме да биде меѓународно, интернационално, но за жал нема услови за тоа. Затоа Интегра сматра дека треба да се гради нова концертна сала. Ако се создаваме услови, тогаш фестивалот Макфест би добило нов лик и обем и би станало реонски или меѓународно фестивал. Партијата на Интегра гледа кон иднината. Со денешното презентирање на своите цели во предизборната кампања, излезе со ветување дека граѓаните на општина Штип ќе можат да живеат во поуреден и понапреден центар во државата.